Во Крушево вечерва беше отворено 16-тото светско првенство во параглайдери во дисциплината прелети. На првенството учествуваат 150 учесници од 49 држави од светот, што е досега рекорд во одржувањето на светските првенства во овој спорт. За да ја добие организацијата на ова надпреварување, Македонија се бореше во конкуренција на најголемите светски сили во параглайдерството. Добиваме една престижна манифестација која што многу земји се трудат да добијат. Ова првенство заврши во Македонија откако ја победивме Австрија, а претходно во претходните надпревари ги поменевме и земји големи гиганти како што е Швајцарија, како што е Турција. Секој се бори за тој надпревар бидејќи престиж. Овие настани го промовираат Крушево и Македонија како топ светска дестинација за овој вид на спортски туризам. Веќе имаме закажано светско првенство во прецизно слетување и светско првенство во Змаеви во 2021 година. Така да мислам дека овој тренд само може да продолжи и со тоа да го промовираме Крушево како уште една голема туристичка дестинација. Учесниците кои тука ги има и од најоддалечените земји во светот, како Јапонија, Австралија, Јужна Кореја, Мексико, Аргентина, САД и други, велат дека Крушево ги има едни од најдобрите термички услови за летање во светот. The flying conditions in Kosovo and Macedonia are super great. It's fantastic flying. The cloud base is nice and high. There are strong terminals. It's a long day. It's very nice for flying. Super safe conditions also. It's my first time. It's our first time here as the Ecuadorian selection in Macedonia. The conditions, it's incredible. The landscape is beautiful, really strong, a lot different from Ecuador, and the people is super nice, and we are really happy to be here. Македонија ја представува тројца надпреварувачи кои се надеваат на добар пласман. Тука се најдобрите од цел свет, избрани 150 луѓе со посебна покана. Значи не може било кој да се надпреварува. Надпреварот со летање започнува утре од полетувалиштето на Мечкин камен.